Судењето за деветмината полицајци поврзани со пожарот во дискотеката Пулс започна со подготвително рочиште. На обвинителна клупа овој пат седнаа сите обвинети заедно со нивните адвокати, се доставуваат дополнителни докази, но се чекаат и одговори од институции кои ги барале. Според обвинителството, деветмината полициски службеници ја злоупотребиле службената положба, не направиле целосна проверка, ниту за соодветен број на паркинг места, ниту за нарушување на јавниот ред и мир, и овозможиле на Пулс да се стекне со лиценца. На конкретниве полициски службеници опфатени со ова обвинение им се става на товар дека во таа насока не ги извршиле своите службени обврски, должности, односно не направиле целосна проверка и врз основа на ненаправената целосна проверка дадена е согласност која што понатаму позитивно е оценета и е добиена лиценца и на тој начин е овозможено овој клуб Пулс да работи и да остварува заработка. Според одбраната на обвинетите не може да им се става на товар причинско-последична врска со настанот и ќе докажуваат дека се невини. Како клучен доказ кој ќе го изведуваат е сопирањето на истрагата за деветмината полицајци за кривичното дело тешки дела против општата сигурност. Од страна на одбраната беше денеска побарано во неколку наврати еден клучен доказ кој што според нас го темелиме, а тоа е доказ кој што е во доказниот материјал во делот на наредбата со која што е запрена водењето на истражната постапка за нив како полициски службеници за најтешкото кривично дело. Покрај овој судски предмет кој е во почетна фаза, за полициски службеници кои се обвинети за поврзаност со пожарот во дискотеката Пулс, се водат уште два одвоени судски предмети. Тамара Дичевска, Сител телевизија.